Одличен настап имаат екипите на Фудбал Старс кои учествуваат на четиридневниот меѓународен турнир Сандански куп во Бугарија. На првиот натпревар, генерацијата фудбалери родени 2013 година ги победија своите врсници од фудбалскиот клуб Софија Спорт со резултат 4:0. Стрелци на головите беа Мартин Митев, Давид Поповски и два гола постигна Стефан Димитров. Во вториот натпревар, нашите момчиња се сретнаа со ОФК Миньор од Перник и повторно забележаа победа со истиот резултат 4:0. По два погодока постигнаа Стефан Димитров и Давид Поповски. Генерацијата 2012 одигра нерешено 2:2 на првиот натпревар против ОФК Миньор од Перник. Стрелци на головите за нашата екипа беа Теодор Николовски и Никола Дончев. Во вториот натпревар пак тие против себе ја имаа подобрата екипа на ОФК Вихрен и беа поразени со 4:2. Во овој натпревар головите ги постигнаа Никола Дончев и Михаил Трендов. Од управата на Фудбал Старс на сите играчи кои настапија на натпреварите им честитаат за одлично прикажаната игра.